Водостопанство Брегалница заедно со локалните власти во Виница и Зрновци успеа да го оспособат и стават во функција левиот магистрален канал од хидросистемот Брегалница. Ова е исклучително добра вест за земјоделците од овој регион. Значи дека се санирани сите дефекти на 72 километри долгиот канал и дека е најдено решение за проблемот со наплата на водниот надомест. Па по повеќегодишно нефункционирање, сега по овој капитален објект е пуштена вода за наводнување. Значајниот потфат е резултат на упорните барања на земјоделците од Виничко-Зрновскиот регион, кои во изминатиот период зависеа од временските прилики, бидејќи над 2000 хектари плодно земјиште ги трпеше последиците од сушните периоди. Летово вода добиваат земјоделските површини во атарите на селата Лески, Зрновци, Видовиште, Муродвис, Тиранци, Кучичино и други, на кои доминираат градинарски култури, пченка и луцерка. Водата ќе овозможи квалитетна промена на сеидбената структура, како и поголемо и поквалитетно производство, што е мощно значајно од аспект на обезбедување повеќе храна. Проблемот со неплаќањето на водниот надомест годинава ќе биде решен со новите договори помеѓу водокорисниците и водостопанството, што ќе ги подигне на значително повисоко ниво односите помеѓу двете страни.